Општата болница со проширена дејност почна со сеопфатна акција за уредување на болничкиот круг, активност во која се вклучени вработени во комуналното предпријатие Водовод, а што е резултат на потпишаниот меморандум за соработка помеѓу болницата и општина Кочани. Проектот, кој вклучува расчистување на долгогодишната запуштена вегетација, подобрување на инфраструктурата и решавање на проблемот со паркирањето, го посетија министерот за здравство Азир Алиу и градоначалникот на Кочани Владко Грозданов. Директорката на болницата Катерина Паник-Мирчовска истакна дека ова е почеток на една поширока акција за пролетно чистење, што нема да запре само на дворот. Покрај дворот ќе почнува самата болница. Се надеваме дека ќе имаме етапно реновирање на делови од болницата. Секако за сега во моментот активностите ќе бидат само на дворот. Во однос на доколку се јави потреба, морам да го напоменам, во зависност по која етапа ќе се одвива уредувањето во дворот, ќе бидат известувани соодветно и здравствените установи кои што ги покрива општата болница за начини на движење во болницата, за да не се во однос на сообраќајот и намалените паркинг места во моментот, да не се направи општ хаос со возила, така да за тоа ќе имаме секако соодветно известување до другите здравствени установи и соодветно соопштение до граѓаните на општина Кочани. Градоначалникот Владко Грозданов најави силна офанзива за подобрување на пристапот до самата установа. Ликот на општа болница Кочани е лик и на самиот град Кочани. Во изминатиот период вложивме се за да го исчистиме градот, но денес започнуваме со една силна офанзива, каде сакаме да дадеме еден нов лик на Кочанската болница, сакаме да го олесниме движењето на пациентите, движењето на вработените, како и побрзиот пристап и побезбеден пристап на пациентите. Пред се започнуваме со расчистување на вегетацијата, како што истакна и директорката, која со години не е за исчистена. Воведуваме едно чистење на површините и овозможување на голем број паркинг места, каде претходно површините беа затрупани со смет или со дива вегетација. Во разговор со министерот се договоривме, после комплетирање на техничката документација, ќе следи демонтирање на модуларната болница, која е во кругот на болницата, каде за почеток ќе добиеме голем број на паркинг места, но во иднина, ви ветуваме дека работиме и на сериозен проект, каде би поставиле платформа, тоест урбана опрема, која би го зголемила уште дополнително бројот на паркинг места во Кочанската болница. Со тоа би овозможиле еден подобар пристап на пациентите, подобар пристап и обезбедување на паркинг места на самите вработени во Кочанската болница и регулирање на сообраќајниот режим и побрз пристап на возилата од брза помош до самата Кочанска болница. Министерот за здравство Азир Алиу изрази задоволство од домакинскиот пристап и соработката помеѓу локалната власт и менаџментот на болницата. Задоволство е на ваков краток период со идеите што ги слушнав, се со цел да може да се подобри не само инфраструктурата внатре, туку и за граѓаните на Кочани. Ние како влада и како министерство знаете дека имаме 3 главни столба, се со цел да се врати довербата на граѓаните во здравствените институции. Тоа е инфраструктура, технологии и човечки капацитети. Во столбот инфраструктура влегуваат и овие зафати кои што денеска ги гледаме и навистина ретко е за толку кратко време да се излезе со резултати, видливи резултати кои што навистина ќе направат промена инфраструктурна во овој дел од градот и во кампусот во кој што се наоѓа болницата на општата болница во Кочани. Според проценките на локалните власти, работните активности во дворот на општата болница треба да завршат за околу 1 месец, кога просторот ќе добие целосно нов и уреден лик. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.